Почитувани ви, посакувам добре дојде во ова најново издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески. Денеска ќе разговараме за тема поврзана со економијата, односно со животниот стандард, поточно во однос на цените кои што ги имаме, на производите кои ги пазариме секојдневно и со тоа дека владата одлучува во делот на тоа дека треба да стои ознака гарантирана цена од среда па натаму при продажбата на производите. Дали тоа ќе биде така и како ќе се одвива, останува да се следи нели од среда натаму, но ме интересира вашето мислење по делот на тоа како владата се справува со сите овие економски предизвици во делот на поскапувањата на цените, каде што и многупати се покажа досега и во однос на регионот дека цените кај нас и доста неконтролирано флуктуираат во делот на и семенуваат во делот на потребите на трговците во суштина, за разлика од други држави кои што поинаку се справуваа со сето тоа. Прехранбените производи кои се очекува да бидат со намалена и замрзната цена по утрешната владина одлука од среда на рафтовите ќе може да се препознаат со знаката гарантирана цена. Станува збор за повеќе од 50 прехранбени производи од 25 категории, чија референтна цена за намалување ќе биде од 1 август, најави Министерот за економија Крешник Бектеши. Листата на производи ќе биде објавена утре, а на неа Бектеши вели дека ќе може да се најдат речиси сите прехранбени производи од пекарската, месната и млечната индустрија. Да ја слушнеме изјавата во продолжение. Ова значи дека секој потрошувач, секој граѓанин во нашата држава, кога ќе оди на супермаркет, ќе има можност да има ознака каде што ќе биде наведено гарантирана цена. И дополнително на тоа ќе се знае дека со цените што ќе бидат означени со ова ознака не ќе можат да имат нагорно зголемување во до 30 ноември, но е и потик до сите чинители во секторот трговија, но и производителите на прехранбените производи да до среда да можат до Министерството за економија доброволно да се пријавуваат ако во случај не се влезени во одлуката за да имат ваква ознака и да ги намалат дополнително цените. Не само од прехранбената индустрија, но и од другите сектори заради тоа што гледаме дека има интерес од одредени компании за во вакво кризно време, во делот на ценовните шокови, да станат што по обштествени одговорни компании. Владата утре на седница ќе ја објави листата, откако ќе ја донесе одлуката, ќе ја утврди и листата на производи, кои од среда ќе се продаваат по намалена гарантирана цена. И тие нема да смеат да поскапат до 30 ноември. Станува збор за 25 категории и над 50 производи од пекарската, месната и млечната и кондиторската индустрија, кои во маркетите ќе се продаваат со ознака. А ќе чинат колку што се продавале на 1 август годинава и дополнително на тоа намалени за минус 10%. Ова денеска на пресконференција го дообјасни и Министерот за економија Бектеши. 02-60-91-924 или 925 се телефонските броеви на кои може да ни севувате и да ги кажувате вашите мислења по однос на темите кои што ги разработуваме, конкретно во однос на денешната тема за тоа дека производите со намалени цени од среда ќе мора да се продаваат со ознака гарантирана цена. Доколку имаме некој на линија, вклучуваме веднаш. Добар ден! Добар ден! Добар ден! На линија сте, повелете, добар ден! Добар ден, зборувајте. Дали имаме некој на линија? Добар ден. Ало? Да, добар ден, ве слушам, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Господине! Молам. Абе, прво не ги земат парите, сега ке не ги намалуват, бе. Абе, дайте земјоделието да нуте уно преде, бе, господине. Ја и источниот дел се јавувам. Абе, кај нас 90% се сточниот фонд у пропасти. Тутуно производството 100% уништено. А да не спочне за другите работи, бе. Значи, ние, Мариово, Пробишлимски окрај, стана Мариово вече овече. Испадна земјоделците у Идуада, у Италија, у Швейцарија, у земјоделија да работат. Па ние само профитери уводиме. Земите го... млекото 22 динара, едно кишело 37 ти го продава.
По пропасија и сочниот фонд, кој ќе произведува 24 сата, не ли да работат луѓето? Не може една моторче да купе на унукове. А погледите тие прекупците, джипови, станови, очо. Зашо не земе тие празни стали, празни трла, да откупе, да има овци, да има крави, па да работе, да дава 700-800, јасно дека 80 години кидам, нека ми даје 700 евра кидам, разбирам со сочниот фонд. А не, ќе ми го земе жаби, 5 динара жива мера, он ќе го продава 300 динара. Не станови, авиони ќе купа за господине. Значи, немаме стручни лица за 30 години, земјоделието го буквално уништува човече. Не е само сточни фонд, со се, со житарица, со се. Ајнак се пофале еден житни култури, па да те греда поминиш у мојо крај Пробиштивски, бе. Се ридови, бе, ормани. Па тоа е жално и срамно, бе, човече. 40 села да нема една продавничка, да нема едно малолетно дете да се изрдува како дедо. Тоа е жално и срамно е. Огнен, живи, здрави. Поздрав, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Значи, сосема го поддржувам претходниот гледач. Меѓутоа, со ова намалениве цени, па прво да ви кажат, нека, а сите производи од исти производител се различита цена во сите маркети. Значи, прво и прво немаат иста цена. Јас тоа веќе многу години уназад, кога знам, сум работела во трговија. Значи, прво тоа треба да се среди. Вие го имате еден исти производ. Како може тој исти производ во еден маркет да биде поскап, во друг да биде поевтине? Која е таа гарантирана цена? И зашто Министерството, значи, како што прочитав по маркетиве, до 14, значи од 15 имава забрана за акции, е сега од 15, утре кој сме таму, 19, 20, значи вие имате луфта некој 5 дена. Они за 5 дена што сакат ќе направат со цените и после ќе ставиме гарантирана цена. Ја не знам која логика и како нас ова ни го објаснува министерот, пошто ние се движиме еве секој дневно, значи со години. Овакво. И знаеме, гледаме све. Како ово од мене ќе ми го објасни? Па ти кога забрануваш акцијска, одма тура е гарантирана цена. Не можеш ти вака му да ваш лукта 5 дена, он за 5 дена ќе направи 1 000 000 евра. Значи, ние живееме од сверско мерц. Се увезува и се препродава. И сега кој го взима кајмакот, се знае. Тие што препродаваат. Е, не убаво кажа господинот, по колку се откупува млеко, 70-80 кило млеко, пова е срамота невидена, едни банани на дженем од ондека, па се 50-60 денари. Ја не можам да сватам како, по која цена, овако, што прави инспекција, каде инспекција, одврзани рате, ден е ноки треба 24 часа да е на терен, па да дојде до нешто да видиме и ние граѓаните, да можеме да видиме од овие работи што ги нуди Министерство за економија. Ова е невидена, како не знам да кажам, буквално нема. Преку ног што сакат си прават, еве ти ги милионери и милиардери имаме. Како ке немаме кога имаш влада у влада, овека ти гарантира, што па све никој ти ја гарантира цена и те условува, не ти дава тебе производителот, не те условува производителот. Ако почнеме, ние ке имаме перфектно убави ниски цени, ако се иде како што производителот ги дава цени. Така. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Добар ден, Огнен, поздрав до тебе. И благодарам, да поздрав. Добре дојде на работа. Благодарам, добре ве најдов, повелете. Вака, сега мислам дека со оваа мерка од владата ќе се спрече дивењето на цените кои го наметнуваат трговците, препродавачите и така натаму. Ќе кажам само еден пример за крставиците на пазарот, беа околу 50 денари, 40 денари и така натаму, и одеднаш скокна, и тоа во провинција, скокна 100, 120 денари. Човекот ми кажа од Струмица дека моментално на откупниот пункт се продаваат по 60-70 денари откупна цена. А до 100 денари, до 120 денари, значи тоа го правае препродавачите и фактички ние вика немаме, ние имаме реална цена. Да се вратам сега конкретно на ова. Мислам дека што ова што не се кажуваше од која дата ќе биде референтната цена,
први август, мислам дека е... Од први август, кој, како што биле цените тогаш? Така, така, така. Значи, мислам дека со тоа ќе се постигне сепак некаква заштита на стандардот на граѓаните и дека фактички ќе се намалат плюс за 10%, односно најмалку 10% на 50-ти на производи. Со ова ќе се заштитат производителите, а сигурно и граѓаните. Мислам дека треба да се стави крај со тоа што рекоа дека ќе има ригорозни казни за маркетите, дека ќе се смени и казнената политика за инспекторатот, односно ќе се зголеми ефикасноста во изрешувањето на казни. Времето ми истече, ви благодарам за внимањето. Поздрав. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден, господин Огнен. Добар ден, повелете. Да те поздравам. Благодарам. Не знам дали си беше на работа, те немаше долго време. На одмор бев, господине, повелете. А, на одмор, добро. Да. Добро, хајде. Уште еднаш поздрави до вашите гледачи кои сакаат да бидат поздравени. Види, тема ја кажа господинов пред мене точно како што треба, меѓутоа ќе кажам нешто и јас е цениве. Не, јас не гледам сега голема разлика цените пред месец-два и сегашни цени. Не знам, може би некој има голема разлика, меѓутоа не се толку зголемени цените. На месечни производи гледам дека се покачени сирењето тие, зашто тоа најверојатно нема доволно и производство, нема млеко, нема сточари, така да пазарно стопанство, не знам дали има право владата, најверојатно има, нели го прават тоа, пазарно стопанство, пазарот ги диктира цените. Значи, ако има повеќе на понуда, побарувачката е иста, пазарот, значи, ќе биде поевтина цената. Ќе се гледа со помала марза да се работи. Меѓутоа, вака, не знам, овие од кога коронава, некако цениве ми се ненормални. Бидејќи, се покачи брашно се, меѓутоа е зејтинот 80 денари, 60, беше 80, значи тоа е околу 30% покачен, и тоа платите се више зголемени преку 100% за овие 5-6 години, така да пензии, тоа се тоа е зголемено. И сега, што е причина што вака ова маркетиве, гледам дека работат со добар профит, еве една ка. Сега им дава на вработените 37.600 за годишен одмор. Така да, тоа е многу добро. Ајде тоа толку за оваа тема. Те поздравувам и секој друг. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам и јас следен на линија. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Па, вака, цените се знае. Веќе кажа дека ќе се вратат на цените од 1 август. Од тогаш па наваму. И тие цени ќе бидат и плюс намалени за 10%. Парем така рече овој министер, Бектеши. Преески, јас не знам дали добро слушнат, меѓутоа ми се чини дека така кажа. Што значи, сега, некој треба да се придржува према тие мерки. И тие се мерки исто така. Не се само мерки, а оние што се во маркетите на полица, туку и тие се мерки. Е, сега, навистина, цените се крена ненормално високо. Тој земјоделецот што плачи од пробиштичко, па види вака, земјоделецот кој не плачи, не е земјоделец, не е за земјоделец, тој треба нешто друго да работи. Мора да плачи. Вече то плачали земјоделците, вече то не им било добро. И тогаш кога се фатирале, кога со еден камион јабока горе одеа во Словенија и се враќа назад со кола во камионот, и тука веќе куќата почата да се прави, и тогаш им исто така плаќа. Значи, веќе то плачи земјоделец. То знам, не знам, може е во право, меѓутоа сепак откупо си го прави своето. Ете, кажа, колку откупо, а колку кошта на пазара, значи, то кило краставици. На откупо е 6 данки, на пазарот е 120 денари, 110-120 денари. То кажува нешто, сепак, значи печелат трговците. Е, сега трговците ќе му се скини, оно што печелат премногу, и то не е ништо. Секој треба да заработува. И оној работник што шие на машина или
што прави нешто друго, што чука, што лупа едно друго цел ден, и тој сака повеќе, и тој сака да заработи повеќе, меѓутоа нема, тоа е. Толку од мене. Добро, благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој стерен на линија? Добар ден. Добар ден, Огрен. Поздрав до тебе. Благодарам, поздрав, повелете. Кога една влада нема економска политика, кога лута, се случува ова. Ова ме посеќа на пожарникари, како да се во владата. Место да преземаат мерки да не дојде до пожар, они дозволуваат да се случат десетици пожари по планините и сеја ке ги гаснеме. Е, гаснењето е тешко. Ето, така нешто ме посеќа политикава на владава. Прво, значи, они почнаа со неосновано зголемување на минималната плата, без никакви економски параметри, што тоа би го дозволиле, и тоа после ја покрена лавината. Нормално е зголемени трошоци на предпријатијата, зголемени цени. И сега што ќе се случи, пак трговците ќе нема да изгубат ништо. Ја намалат откупната цена од земјоделците, например. Ќе им дадат помала откупна цена, и пак тој што е производителот ќе изнуси последиците од овие мерки. Трговецот не може да изгуби, тој нема да дозволи. Тој ги диктира цените во секој случај. Ако не ги диктира во продажба, ќе ги диктира при откуп. И сега што направи владата, ќе го оштети овој што произведува. И контрадикторни мерки донесуваат. Пред некое време, нели, на колку артикли ДДВ-то го зголемија? Го зголемија ДДВ-то, значи ги качија цените. Е, сега ќе ги враќаме, пинг-понг работа. Тотално не знаат што прават, значи. Зголемуваш на неколку илјади артикли беше таму ДДВ-то и нормално цените ќе се зголемат, ајде сега ќе ги намалуваме. И све тоа така постепено цените замрзни ги, качи ги и доаѓаме до кашкавало 700 денари, сирењето 500-600 и после следното одмрзнување очекуваме малце пак зголемување. Е, тие се мерките на влада што не разбира економија. Благодарам и поздрав. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Следен на линија. Добар ден. Добар ден, убав ден. Убав ден, Иван. Повелет. Благодарам. Овака, прво ќе го поздравам ова наше поевтинување со 10%. Уште повеќе ќе го поздравам тоа што не се земени цените од пред ден 2-3, него се да речеме 1 август, но овдека се дискутираше да бидат од 1 јули, но сепак и од 1 август е, да речам, по-добро него да бидат земени цените од вчера. И сега, колку тоа сето ќе се почитува, колку тоа ќе биде вистина така како што е договорено, тоа ќе видиме од среда, кога ќе почнеме да пазаруваме по нови цени, по оно што е донесено од владата. Ако се почитува тоа, сепак, колку и да е, сепак ќе биде некаков бенефит и зора. Меѓуто, овдека, ние треба да се потрудиме сите, оној која произведува робата, која нуди робата, значи, тој ништо не добива, само трговецот добива. Затоа овдека треба да се најде, значи, начин. Значи, ако и производителот добива, тогаш, значи, трговецот мора да ја намали цената. Затоа што, ако вака како што е, тој се, ако ја качи производителот, тоаш и он ќе ја каче некој што за 30% и кој ќе му ја купи таа роба. И зашини дека одека треба има место за дискусија, за договорување, а на база на тоа, значи сакале или нечеле, трговците за да имаат роба, значи производителите да бидат заинтересирани да произведуваат значи стока, а државата уште еден голем проблем што има, значи да се потруди, да изнајде начини да се обработи земјата, да имаме повеќе прехрамбени артикли од домашно производство. А тоа ќе се постигне само ако се створат услови за подобро и по-квалитетно производство со подобри услови. Само на тој начин може да дискутираме, другче е никако. Благодарам, поздрав. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до вас. Благодарам, поздрав, повелете. Добре ни дојдовте. Добре ве најдов, повелете. Па видите вака, вонос на производите со намалите цени, само инспекцијата може тоа сета работа што прави владата. Значи, многу пати покушава владата и овие институциите што се во владата да ги направат нешто со цените.
Ама на терен инспекциите, значи инспекциите се страшно корумпирани. Значи му ги дава клучевите од колата, на газдата, и газдар му е полни колата, ни платја ништо. Значи тој раководител што му е пазарната инспекција, ако тој се заангажира, пазарната инспекција ако функционира, ова многу, овие цени многу брзо ќе се спроведат. И ефектите ќе ги видат граѓаните. Значи, инспекцијата, таа е надлежна за ова, за спроведување на ова што сака да се постигне. И благодарам. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, поверете. Роберт, некој, овој, извини, Огнен, некој колега, некој јавувачи ќе мора да ги коригираш, да им поставиш под прашање, дали требаше минималната плата да расте, ако веќе тие се двигател на инфлацијата и на цените. Бидејќи да се кажуваат небулози, дека само да се нападне владата, а при тоа знаете дека таа минимал, тоа непокачување на платите вие мотор за иселувањето на младите, мислам дека е небулоза да се јавувате и да кажувате такви циркузи овдека. Мислам дека кругот пак не се затвора на цените, да ти кажам право. Зошто? Нас ни остануваат неконтролирани зелените пазари. Или, да не кажам, прекупците. Како го кажувам ова? Вие моментално ќе коригирате маркетите, но што правиме со зелените пазари? Затоа што таму имате неконтролирано купи-продај. Оди приватњакот, купува во Слумица на црно од земјоделецот, без издаде потврда, доаѓа во Скопје и препродава на втора рака, тој на втора, на трета рака, и тој производ заврши на зелениот пазар, сека го зида за 10%, ете како ви расте цената. До сега државата не најде чаре да стапне на зелените пазари да ги фискализира. Ако може во една Грција подвижно тезге да биде фискализирано, зашто кај нас зелените пазари да не се фискализираа? За да се затвори кругот на контрола на цените. Вие вака ќе ги контролирате цените во маркетите, но цените на зелените пазари нема да ги контролирате. И мислам дека Министерството за економија тука треба да направи драстичен рез. Доста е веќе глумење социјална држава кога некои луѓе им давате, да не кажам, услови за заработка, а при тоа истите тие не допринесуваат во буџетот, а енорно ви ги подигнуваат цените. Видите на зелените пазари, прашите од каде им е робата на тие прекупците, да ви кажат кои се произведувачи, а кои се накупци. И да видите, да ви покажат документ од каде ја набавиле робата. Никој нема. Затоа треба државата да го затвори кругот на зелените пазари, тогаш ќе има контрола комплетно врз трговијата и движење. Така, благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Дали се слушаме со некого? Ало, добар ден. Да, повелете. Ве поздравувам од Битоло. Благодарам, поздрав за Битоло, повелете. Соба, замрздување, нешто е како лага. Се дунде, например, кашкавало е 700 денари. 10% колку ќе биде намаре, николку. Тоа сето е... Знаете како, некако чудно, не можам ова да го сватам. А со земјоделците што се одесува, многу малци и тие произведуваци, произведуваат само за себе. Многу малци има производство, се иселија младите, старите не работат, кој ќе ги работи сега ни виде? Нема производство. Прво производство немаме, а грдни субвенции зема во Битола, од тие субвенции луѓето си изнакупија станови. Имела си садиме колку зараз градина, ме разбирате? Колку зараз градина да си јадиме. И зато нема... А де ова 10%... Не, ова не е ништо, верувајте. Например, ние пензионерите, сега се буниме из Битола лево-десно, среда ќе дојдиме во Скопје, бараме, таа ни го наголемува 6%. Колку ќе земи на 12.000 еден пензионер, ве молам? 700 денари. Шо ќе си купи со 700 денари? Неколку леба. Е, значи, ова не е правилно. Многу ви благодарам што ме сослушавте и голем поздрав од Битола. Благодарам и голем поздрав за Битола. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Се слушаме, така? Добар ден.
добар ден. Вие сте, повелете. Вака сега, едно ме интересува, мислам како прашање се наметнува. Значи, кој ќе цената гарантирана и пазена цена? Значи, не може владата да гарантира цена. Кога сме ние членови на Советска трговска организација и на други меѓународни институции, каде цените се помогнат. Значи, не може некој да ги гарантира цените. Тоа е невозможно, никаде го нема тоа. Значи, не може левот, видите сега, а производителите барат пшеница да види 22 лева. Дали сте уште на линија? Добар ден. Добар ден. Да, повелете, ве слушам. Па сега вака, јас пошто ова лично го знам, еве, пошто господинот не е, господинот што кажа за пазарите. Добро. Значи, во ред, сега ќе ви кажам вака, за еден уст нема, да кажам, име странски маркет од Кванташки пазар. Значи, доаѓа шлеперот, најубавата роба ја пунат во шлеперот и се носи во маркетите низ Македонија, во низ Скопје, не е битно каде. И сега кажете ми каде е овека фактурата, што купил, колку купил и колку како земал. Значи, ова се правеше од Кванташки пазар со години и се уште се прави. Иначе, многу маркети имаат роба од Кванташки, така да фактурите кај им се, што им се. Значи, овека толку може фино репо да се најде и да се направи една контрола, ако се сака. Меѓутоа, за жал, многу луѓе кажава на кој начин и како тоа сето функционира. И затоа ние ќе имаме вакви цени. Кисело млеко 30, не знам и неколку денари, а го откупуват, слушам, 25-30 денари. Па која логика го има и која заработувачка? Значи, не е одека пазарите што се меѓутоа, еве и ова, Кванташки мора да биде како што треба да биде, да се види кој купува, како купува, со фактура или фискална или било како на некој начин. Затоа што ние имаме огромна сива економија. Па вие кога имате сива економија, што сакате и како сакате? Од овдека ќе купи, ќе намали, онде па ќе зголеми. Значи, од шуплје у празно, не знам више кој збор да го кажам. Така да тука треба една многу јака контрола, додека сива економија не се донесе барем на некоја половина, ако не може, бидејќи кај нас течко ке може, затоа што во другите држави вие имате на пазарите фискални каси. Кај нас тоа уопште не функционира и нема да функционира, сум сигурна, затоа што кај нас све се гледа кроз прсти и тоа е тоа. Така да ова мора инспекцијата да биде на некое, не знам какво ниво, ако уопште може кај нас да биде такво нешто, бидејќи кај нас ништо не функционира како во другите држави, што треба да функционира и се знае од до, кај нас тоа го нема. Затоа тој непотизам не носи, еве до каде доаѓаме, за жал, значи луѓето тие што можат да живеат, ќе живеат, другите секој знае како поминува и што поминува, значи непотизмот е катастрофа и инспекцијата да мора ова сето да го направи, да не пуштат лажни фактури. Еве ви вие управа за приходи, не знам колку таму врзни компании не платиле ДДВ. Па каде ви е дано ово, па зашто тие ќутите? Како можат тие така да поминат брдни компании, а другиве компании да не можат да направат некој помали ред? Еве, почните од тоа, па и никој не ги кажува и никој не ги казнува. Затоа што си се од нивната фела и од нивна партија, или како да кажам, секој на некој начин си е еден за друг поврзани. Ете, тој непотизмот ова ни го прави до уништување на тие што се најсиромаши, како да кажам, на некој начин. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Ало? Да, повелете, ве слушам. Добар ден, почитувам од Итало, Диме од Скопје. Поздрав, Диме, повелете. Во моја лично име, значи, многу ми значи што си дојдовте на работното место и очекувам од вас, значи, да воспоставите еден баланс, равнотежа, без занемареност, како предходната јавувачка се јавува по два пати, па и таймерот не работеше, па мислам дури во вашите вести ке фрагнеше со коментарот. Видете, трговијата кај нас е докажано дека е рак рана. Не од овие време, од секогаш. Не дека Диме ова ке го каже. Не Лидел да не моли да дојде во Македонија. Ние да го молим.
И многу ми е драго што е веќе најавено дека ќе дојде. Е, тек тогаш ќе ги видиме маркетиве, ланецот на маркетиве. Што и како ќе работат со цените? Па, ве, молам, ова веќе се граничи со дрскост и безобразност. Да не може да се стави ред над нив. Како е тоа? Прво, не смее да постои како прашање. Како е можно тоа? Утре констатираш дека цените се такви, затвараш клучна врата. И тоа не за недава ден, за месец ден. И да видите наредниот месец како он ќе се опамети. Уште еднаш ќе кажа, да. Квантачки пазар. Строга контрола треба. И од таму се начнуваат многу нечесни работи во трговијата. И со се сум истомисленик со господина што кажа контрола и на зелени пазари. Зашто да нема фискални сметки таму? Ако секаде се доведува, зашто да имат они привилегија? Има начин. Ама се бара ред и дисциплина и одговорност. Еве, го нема таймерот, уште еднаш ќе ве поздравам од срце, со посебно задоволство и мислам дека емисиите ќе ни течат понатаму заедно, демократски, културно и цивилизирано. Благодарам ти. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, добар ден, повелете. Добар ден. Да, повелете, ве слушам. Благодарам. Нека е здрава и жива битолчанката, ме насмеа, што ќе купи со 700 денари, па еве, кило кашкавал и тоа без намалена цена. Само не е работата за еден производ. Работата да имаме, да можеме да си купиме се што ќе се. Се што ќе посакаме, зашто сме работели цел живот. Секако се пензионери да не можеме да си дозволиме нешто да си купиме што ќе ни посака душата. На вистина е жалосно. Катастрофа ни е државата. Не, луѓето, државата, се, значи тргнало толку надоле. Е, сега за ова, за темиве, за темава. Па нормално е луѓето да купуваат маркетите од Кванташки зеленчук. Не е нормално што нема фискализација, што нема, што има лажни фактури, како што рече гледачката, или што има фиктивни цени таму. Тоа е трагично. Зошто доди, например, до Гевгелија по Патлиџан, која може да земе од Кванташки, а дуќанот му е во Скопје? Па тоа е нормално во трговијата. Не е нормално лажењето и крадењето на документ. Затоа ни треба нас инспекција и фискализација, ама на сите. Не само на зелените пазари за храна. Сега се намалуваат цените за храната. А што да кажеме, тоа е друга тема нормално за мајсторите, што градат куќи или што ставаат крауф и си взимаат големи пари, а не плакаат ништо. Или некои што се занимаваат со транспорт. Па кај нас има многу, не сива, него црна економија дури. Мора нешто да се направи. Не, не, сега зборуваме само за храната, што е најважно нормално, меѓутоа, ова со цените некако не функционира. Ја мислам дека пак е до инспекција, а може би треба и некои измени. Благодарам, пријатно. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Значи, Западот, што е кај нас присутен како вегета, тој треба да ни каже, сакате во Европска унија. А зашто не принувате фискализација. Многу го кажа некој гледачи дека без фискализација на Запад мора да платиш данок и да умриш. Така, ако понего отепа 15 милицајци, не го фатија, не го судија. Направи 100 долара прекршок, го судија на доживотен затвор во Алкатрас. Значи, сегде треба фискализација. Со фискализацијата ќе се види разлика и на ренген кој кој се работува. А во Огрен има луѓе се заработуваат по 200.000 евра во дено, не дават фискална сметка. Тоа е маестрална глупост од финансиската полиција, од министерот по финансии и етцетера, етцетера. Еве, јас сум бивши директор млекара Скопска. Јас кажувам дека 6 литра млеко се дадува на кило сирење. 1 литра млеко го плаќат по 20 денара. По 6 литра прави 120 денара. Кај е разликата до 400 денара? Има ли министерот Лјупчо Николски, така назвен путеро по земеделие или министеро по економија, овај, да дојдат да покажат, чекаме ти Петко Трајко Огнен Илија, што правиш
со цената на, на сирењето, и цената на кашкавало, и други производи. Без калкулација и без фискална сметка, или цената на брашното. Се е цената на, на пшеницата 10 денари обмен. Од 1 кило пшеница добива 700 грама брашно. По 120 денари се продава лебо. Не се продава по 4 денари, 3 кило, 3 кило леп добива 1 кило брашно. Има ли тука некој паметен човек или не прадна се ретардирани, глупи, дека зашто не не намалува цената пред 10 август? Или пред август месец која беше таа цена, од тука да се намали цена 20%. Не ти ја качија 50% или 60%, сега намали ја 10%. Але колко пред ретардира? Истеше времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете. Хало, добар ден. Добар ден, повелете. Ви за какви цени зборуваме ние кога производството го уништивне? Производството е уништено на нула. Гледам сега фотоволтаи редат во полето. Поточно, тамо на кај едно село Прибилци, на кај Демики Сарје, сега случајно помина пред некој ден, фотоволтаи полето го покриле. Па има места кај што се монтира тие, кај што неплодно земиште. Ја и друг пат сум кажал да се забрани 1 сантиметар да не сме да се гради на земјоделско земиште. Само она неплодно, градежно што е на страна. Тие е потисна Македонија колку земја има Македонија за производство. И та земја сега што е останата и та не се обработува, трње растат. И какви цени барат овие на пазатизија цени? И па тие што ќе се увезат од надвор, се знае тие неколку пати се зголемува цената. Те давачките, царините, што да ти кажам? Тука има и барат ефтини цени. А никој не сака, секој има едно парче земја, никој не ќе да го обработи. Речи ги источниот фонд. Колку милиони овци имаше пред да се растори Југославија? Колку сега има овци нека видат? Колку крави има? Едно стопанство земјоделско имаше, Трубарево се викаше, и тоа го растурија, имаше околу 150 крави државен фонд. Се уништија, се растурија, се распробава тамо. И што сакат сега? Млеко сакат, сирење сакат, ото што? Мувите да ги молзим ако има млеко. Па да правиме сирење и кашкавали од мувите. Многу муви имаше, па да ги паќаме да молзиме. А бе, дека сад се овој народ, дека без работа нема ништо. Од кого чекат? Сите сме нагвездени у Скопје и бараме. И ја сум во тие што сме дошли у Скопје, ама не барам. И викам цените се ниски, да ги качат високо. 100% да ги дигнат. Па нека се сети да почне да... Благодарам за јавувањето, истеше времето. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Да, повелете. Сега од Кавадарци ево. Поздрав за Кавадарци, повелете. Го поддржувам овој Сарија сега што кажа. Се тоа е тоа така. Значи, ова влада го уништи скроз земјоделието. И за следната година и гројзени ќе откупуваме. Сите сакат програмери да видат, а никој не сака земјоделие да работи и за тоа ќе биде кашкавало, кап и сирејто. Никој не сака да пасе овци и крави да гледа. Значи, потпуно го подржувам овој предходниот од Сарија што кажа од Крушево, од каде во Скопје живе, значи сите сакат програмери да бидат и никој да не работи земјоделие и земјоделските производи се скос ниски откупни цени и име у Кавадарци го уништија и во заштото. Ова влада по скито треба да замине од политичка сцена и тие олигарство Цвето Јанев го уништи во заштото во цела Македонија. Значи он го кредитира Социјал-демократскиот сојуз. И треба да го уасат тие човек една за сега, дивидендата не му е платена нему. Како му го задоа Агрокомбинатот, не знам, и сега ова влада... За темата ќе ве замолам, господине, да зборувате за цените, ако може. Добро, благодарам. Следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден, дали имаме некој на линија, повелете? Добар ден. Дали се слушаме со некого? Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Да, повелете.
а брег изгледа исклучен, не знам зашто. Па вака, значи, се работи за гарантирана цена и пазарна цена. Значи, кој ќе плати разликата меѓу тие двете цени? Гарантираната ќе биде сигурно помала, гари, односно пазарната е повисока. Таа разлика сигурно народ, луѓето ќе платат од бюджетот на било каков начин. Проблемот е многу по-конкретен, многу е комплициран, значи. Или пример, уште еден да ви кажам, пшеницата овие производителите бара да види 20 денари. Тогаш се прашувам колку ќе види лево, сигурно овие мелничарите и производителите на леп и бели печива нема да работат со загуба. Значи, Македонија е членка на Светска трговска организација и други меѓународни такви институции, каде пазарот треба да ја слободен. И уште еден пример, значи, кај нас просечните приноси се 3 тона од хектар за пшеница. 6 тона се во Србија. Нормално, србите му одговара да ја дадат пшеницата за 8 и за 9 денари. А кај нас тоа треба да се дуплира. И кога се земе ланец од крајен потрошувач, купувачот на лет, каде да цена, така да не можеме ние едноставно тие разлики да ги поклопим. Или уште еден пример ќе ви кажам. Производителите на јаволка, цената му е, сега јаволкото е околу 70 денари. Бананите се 60-55 денари. Значи, кој е таја диспропорција на цени бананите од кај да трошат и бродови и така натаму? Значи, работата е, значи и ова влада и другите влади работат само купуват власти за земјоделците. Ловит на субвенции со... и така натаму. Има многу да се зборува за тоа, а ја те толку за сега, друг пат може би повеќе. Да? Тоа е толку и нас. Да, благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Дали имаме следен на линија повелете? Добар ден. Добар ден, Огнен. Да, повелете. Е, сега темава ќе биде од среда. Повеќе прехранбени производи ќе имаат гарантирана цена. Не знам колку ќе може да биде гарантирана цената и колку временски период. Се сеќам пред неколку години имаше некоја влада одлука по пазарите да се стави некако пред, дури и по ТСГ да се даваат фискални сметки. Ама ми се чини дека се побунија пазарджите. Не може ред некако, тешко се ствара ред, дали немаме доволно човечки капацитет и тоа е. Се сеќам ние вака што се уваме по телевизиве, што имаме повеќе време како пензионери и што сме го поминале детството во село. 5-6 деца сме биле, на пример, ретко кој од 5 помалку имал, ама сите сме работеле, храната сме ја произведувале. Е, сега дојдоа такви времења, која влада да ја напаѓаш? Многу влади се во прашање, не една влада. Долг временски период ова се случува и моје мислење, има многу работа, например, Министерот за земјоделие, за економија, да поводат сметка, кај што има, ај, порано ги работевме и планинските места, садевме субожито вамо тамо и ни беше поевтино, храната не си ја купувавме, затоа може да се огледат повеќе деца, сега едно-две во град не можеш на крај да со просечна македонска плата, например. Затоа треба, кај што има необработено земјиште, државата да поводи сметка. Сега, например, сме ги напуштиле селата. Како ќе ја ораш нивата, кога немаш трактор, немаш ова, немаш ова. Особ, кој има куќа и човечки потенцијал, може, подработува, не се ни жала, додуша и така треба. Сите да се грижиме заедно во свој интерес и во интерес на државата. Така. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Следен на линија повелете. Добар ден. Да, добар ден. Да, повелете. Што е поевтинето, а што е поскапено. Така да, оваа фашистичка, нацистичка влада со цело на дуи и на терористичка... Ке ве замолам само да внимавате на изразите, господине. А кои се тие изрази да внимавам, кажете? Еве тие што ги споменавте последните. Кажете го кои? Нема да ги повторам зборовите за кои што веќе ви реагирам, господине. Како што ти се понашаш селјачки, кажи го кој. Исклучете го гледачот, ќе ве замолам. Господине, ако не сте трезен воопшто, не морам да се јавувате во емисија. Сте на линија, повелете. Добар ден.
Дали имаме некој на линија, повелете, добар ден? Добар ден, дали се слушаме со некого, повелете? Добар ден, дали имаме некој на линија? Добар ден. Добар ден, огне, здраво. Да, повелете. Ве се слушамо, да ве поздравим. Слушам, повелете. Слушам ги гледачите, мило ни е што добро си говориш емисијата, убаво си поминал на одмор, тоа е најбитно. Огне, вака да ти кажам, ако слушам ги гледачите, нели, скапо, скапо, ама па има се. Угледнеш у продавница, има се што сакаш да купиш. От... Купо ли е, ќе купиш помалце, едно време јас знам, па не е мало што да се купи. Улегнеш у продавница, па кафе нема, па мораш да му даеш на продавача да го подмитиш, да ти даде или брашно, или зајцин, или овојно. Сега па све има. И што народа само джабе кукамо, викамо тој, еве ќе искукамо стварно. Зашто викат некој кад лошо збори, збори, ова кај дај да збориме на подобро, еве ја улегнем, например, и у нашите продавници, овдека, мислим, имамо и у град, у овие маркетите. Ама пуно е, што сакаш да купиш и банани, и ефтини, шо бананите не се обшто скупи, 6 денара, што знаш, други работи има. Се има сега, и млеко има, и се има. Ја не знам, па сега, Боже мили, еве, без разлика која да дојде влада, ако нема работа, нека, еве, нека се работат, нека, да, нека ни дадат работа, како да речем, еве, има и ниви празни, стварно, отпорано, и кај нас имаше колку, имаше, мислим, овие малина, тие работеше, јабуки имаше, тоа се, сега не ќе ништо да работат, ама сега од страна тие, мислим, ќе донасат, ќе јадат, ќе пијат, и таква е, ние суд би на сега ќе си чутимо и ќе си колку имамо, толку ќе јадемо, бар ќе си имамо линија, нема да се превелимо. Да огнем, пријатно и се наубаво, поздрав. Благодарам за јавувањето, пријатно и вам. Дали имаме некој следен на линија, повелете, добар ден. Истече ли времето, режија? Добро. Ви благодарам за сите кои што бевте дел од денешното издание на емисијата. Останете со телевизија 24, бидејќи во продолжение следува дневникот во 17 часот. Од мене пријатно.